Ниту цигла нема ставено на долго најавуваниот центар за згрежување на луѓе со Прадер-Вили синдром, кој според последните најави дадени пред една година, требаше да биде лоциран во Берово. Познавачите велат дека овие луѓе не смеат да бидат оставени без надзор и грижа, зашто состојбата може нагло да им се влоши. Покрај Берово без помнати струга Охрид, ако сакаат досега ќе направеа, па ние во Скопје имаме имаме дневни центри. И цела Македонија, и во Скопје имаме на крај крајва, ако нема каде на друго место, да се избере некој дневен центар кој што предходно исто така, значи вработените во тој дневен центар ќе бидат едуцирани. Како да ја прифатите и како да постапуват со ова популација. Основно е да се обезбеди окупациона терапија. Окупација, работна окупација, воспитна во текот на денот мора да третмано да биде секогаш да се знае во кој момент од денот каде е она. Алфа побара одговор од Министерството за здравство зошто до сега не е изграден ваков центар. Оттаму за сега молчат. Прадер-Вили е ретко генетско пореметување, чиј главен симптом е непрекината глад која не може да се контролира, што резултира со екстремна телесна тежина, а меѓу другото предизвикува и намалена интелектуална способност, отежнат говор, проблеми со дишењето и однесувањето, остеопороза, диабет. 20-годишната Ема е помеѓу четворицата потврдени пациенти во земјава. Незината мајка успеала да ја испрати на лекување во Германија, каде останала 5 години, но сега повторно е дома. А тука, ниту една клиника не сака да ја згрижи, зошто и не постојат протоколи за тоа. Проблемот е што во Берово нема педијатар, има еден педијатар што е стар, никој не знае да работи со апаратот за дишење Trilogy 100, е оддалечено од Скопје од клиника 3 сати во еден правец. Значи сите деца во Македонија не се преживеани, се умрени од Прадер-Вили синдром, пошто викаја, не преживуваат, не живеат, па јас спрашував како ема преживеат, тие ми викаја, па феномен, па многу ја гледаш, па... За да се отвори ваков центар кој ќе ја згрижи Ема и оние со исто заболување, потребно е да има медицински персонал кој ќе може да одговори на ваквите предизвици. Предходните здравствени власти пратија лекари на обука во Германија, но центарот се уште не е изграден, па знаењето на медицинскиот персонал, за кое беа дадени пари од државата, досега не е искористено.